Колку што наближува зимата, толку сѐ повеќе станува поголема потребата од обезбедување на огревно дрво во семејствата. Оние што уплатиле преку здруженија и организации дрва веќе добија, а во тек е испораката на истите по цена од 2500 денари за метар просторен огревно дрво. Потребата од огревно дрво станува сѐ поголема, бидејќи него го нема на складовите за дрва во општината и во регионот. Цената за метар просторен огревно дрво вртоглаво расте и според познавачите на овие прилики, до почетокот на грејната сезона се очекува да достигне и цена од 3000 денари за метар просторен огревно дрво. Од јавното претпријатие Македонски шуми истакнуваат дека последниов месец е зголемена побарувачката на огревно дрво. Тие настојуваат да ги испорачуваат договорите со купувачите кои веќе уплатиле за дрва и склучиле договор за испорака. Инаку, онаму каде што се набавени дрвата, тие се сечат, се сушат на топлото августовско сонце и се складираат за почетокот на грејната сезона. Според најавите се очекува да се зголеми и цената на јагленот и на брикетите, за кои има интерес кај граѓаните за користење во екот на грејната сезона.